Vou dar na ponta. Thank you.
Slobodno što da je polinija ovdje, centar dođe. Slobodno, slobodno posle da ih pateš. Da me da otkri linija od auto, slobodno. A ovdje nema napada, pa da će da se poći imamo. Dobro, vidi. Dobro, vrači, vrači, a toga. Жрица. Kažev, to svaki dan me snima, ja u kisu, što je? To je. To je pravi? Je profundno, ova ima sad ekran. Da.
Ajmo, kapiten! Idemo, idemo, idemo. Bravo, bravo. Ajde! Šut!
сила е тите! Води екипата на Люботен со 1:0. И кој дојдо? Е, само што дојдо, гол да дојме. Гол па не гуваме преку или... Две па воле. Ајде. Позади гол. Види со Господ договорија да не варне. Не варне, пројде дојдо. Пројде. Плавите са Люботен, белите са Прилеп. А, плавите са Тете? Нема Тете. А, Люботен против Прилеп. Mm-hmm. Колко е? 1:1. Люботен. А, 1:1. Спина се вика берите. Оје, има мушка? Не, мушко, женско. Да, за питен. Аха, питен, не, мушко. Што?
Ремельдини. Мене ми изгледа како карни. Сви от им имат реп, имат цела кожа. Центар шут, мисля ночи. Центар шут, ти чут. Друга! Thank you.
Deci ai gore că citesc. Hai, Anjo! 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 Te ești racat, Anjo! Anjo, racat la tine ești! Camera.
Ксения Александровский. Дарью свощ. Кости. Что, брата? Румче, Касю. О, Кельси. Пази. Сова, Керо. Добре, бе, цапе, бе, и цили, бе. Сборим, бе, нашки, бе, шо. Абе, сбори, да, ма, не пройде. Сега мора да ти пройде некој, како, голуб ако ти пройде. Што правимо тоа? Ќе обратиш голуб од нема? Пройде голуб. Дождь, в общем, не дождь, а ты его, как ты его, раскидай.
Ako prestane, petio mi da, ma ne verujem. Barem ga prošli. A? Barem ga prošli. Da. Polje tu nije
Anđo sa glavom, Anđo! Не ти кажувам дека те копка. Сакал сега да кажам. Не ти кажувам. Кој се дел од нив? Ти имаш да не? Па што да правам? Ќе види ке отидо. Ќе почнам од најмладите. Стевовска Ема, Анида, Анида и Дризи, Емилија Стојловска, Ангела Ванеска, Миријана Джеровска, Тамара Петровска, Китановска Росана, Елена Симеонова, Ивана Димовска, Мила Павловска, Сара Хусеин, Присила Едите Силва, Марија Јоидис, Маркоска Александра, Танди, Сања Раторич, Терминатор АМ-11, Анджела Миловановиќ, Јозеане Лулу, Пута, Петровска Стефи, Петровска Елена, Јовановска Ива, се разбира и капитенот Лековска Магдалена. Овој тим, не би бил тим, ако позади нив не стоеше управа. Ивица Богдановски, Перо Јовановски, let's go!
Magi! Magi!